Коронавирусот ја урна и цената на македонското јагне. Ако околу Нова година и Божик тоа се продавало по 180 денари за килограм, околу 1 март цената паднела на 150 денари. Сега тоа се продава по само околу 100 денари за килограм, а некои откупувачи плаќале и по само 90 денари. Сточарите бараат од државата да им покрие дел од загубите во цената. Цената е моментално испод 100 денари, јагнето стоит. Ако се прави за мене муабет, моментално загуба негде 5 до 6 тона јагне, по 50 денари, еве, нека биди најмалцем, тоа се 4000, 5000 евра пари. Та ни е печалбата. Од лани до годинава некаде по 1000 денари на јагне имаме загуба. Лани беше некаде 150 денари цената, 145, 150, годинава е 100 денари. Сточарите велат дека со години назад се намалува бројот на овци во Македонија. Оваа криза ќе предизвикала вистински крах на оваа стопанска гранка доколку не добие државна помош. Тие се благодарни на субвенциите, но велат дека тие не биле доволни да се покрие оваа загуба. Не можеме никакви трошоци да покриеме трошоците, кај ни се работниците, кај ни е храната. Ако може на оваа тешка ситуација што ни е во цел свет, во државата, да ни помогне државата, да не дообештети. Оти сточарство гини, како иди гини. Ние сме уште од постарава генерација што чуваме, младиве сега не одаат. Да се плати, барем ако не 140, 130 денари, плус владава да ни доплати, да дојде до 175 денари. Поради застојот на извозот, дел од јагнињата сега биле потешки. Странците ја искористувале оваа ситуација и јагнињата од кланиците ги откупувале како трета и четврта класа. Сточарите се надеваат на што поитна реакција на државата.